Имате конкретни прашања до тие што не водат, луѓе? Абе, нека дојде Гуловска меѓу нас, видете, нека видете, јас сум многу свесен човек, знам што зборувам. Немам никаква лоша намера, нити најминимална лоша идеја кон македонскиот народ. Имам полно другари. Напротив, многу добро имаме соживот. Ги повикувам да ја чуваат ладнокрвноста и нашиот народ. Но да чуваме ладнокрвност и да седиме додека тие играат први игри, едните или другите, ние што сме? Слепи следбеници? Каде води ова, луѓе? Даде ли некој некаков одговор или етичка, од морална точка гледано, зошто дојдовме до ова? Да не ни го направи тоа Путин или Америка. Ние го правиме смрадот и нечиста што е во нашиот двор. И после велиме ни смрди. Дај да размислиме кој го донесе сето тоа. Луѓето не се криви, Македонци, Албанци, Турци, никој не е крив. Можеби имаше денови кога не лажа и не манипулира, но сега народот е свесен. Но ова не може да трае додека тие ги гледаат нивните сериски филмови. Прават филмови тамо со народот недолжен, опколени, убивани, киднапирани, луѓе што немаат врска со оружјето, испаѓаат терористи. Што е зборот терорист? Нека одговараат претходно тие за тие што ги направи жртвите за, не знам, Нешковски или како ли се викаше дечкото, за сето што го знаат, што го кријат, нека одговараат за Сопот монтирани нешто. Зошто по автоматизам не се ослободија? Дај да ја чуеме приказката од монстри, за она, за ова, за луѓето што се гладни во економијата на Македонија, што немаме да ручаме, да вечераме. Немам динар во џепот, немам иднина, немам ништо. И тие ни кажуваат мене, секој ден ќе запослиме толку, волку фиктивни идеи, плани, што замислуваат? Некои економски простори тамо, економски зони, што никој не ги видува, нити ги доживува. Што е ова, луѓе? Јас сум крив, еве, нека се, никој не го сака рат. Не сакам да чуем во живот ни голема бука, не пукотница. Жртви, доколку сакам, нека загинам првиот. Но ова од спонтано така се случува. Се правиме, никој не сака да го анализира разлогот што доведе до тоа. Прост пример, пар, жената се курва, го изневерува мужот, тој ја остави, тој ли е крив сега? Или работата што таа ја донеде до тука? Тоа е исто со нас, луѓе. Тоа е исто со нас. Не знам, прашајте што сакате. Ишто едно. Го повикувам албанското лидерство, Али Амети, Тачи, мада се продадени, нека дојдат тука, нека бидат со народот. Ги повикувам СДСМ, го повикувам Груевски, ако е тој што го сака народот, сите ми, нека бидат со нас. Не можам ја да ги сакам децава да се плашам од нив. Не држи таа филозофија, луѓе. Од кабинети, од таму, каде ги се нивните фамилии? Измислуваат, ово ги испратил во Лугано. Тој каде ги испратил? Има неков син, роѓак тука, ратува. Нека фатат пушка, Гоце Делчев ратувал, Скендербег ратувал, но бил со борците, не бил во канцеларии да се криел во тунели и во дупки. Тоа е тоа. Јас сум Македонец. Е, снимајте. Јас сум Македонец, браво njega. Браво. Еве, Македонец сме. Доколку зборуваме за тероризам, доколку зборуваме за тероризам, национализам, тоа се измислени нешта за да не завадат. Јас тука живеам 40 години, 40 збора немам лоши со Македонец или со Албанец. Еве човекот, нека каже некој нешто. Напротив, напротив, мило ми е што тој како Македонец и јас како Албанец ги свативме манипулациите што ги прават. Но сѐ уште има доста голем број од народот што е во таква психичка состојба што не може да го свати тоа. Дајте тие мали да не заварат.